Уште пред околу една деценија вцртаниот асфалтен пат до селото Лешки денеска конечно е заокружен со поставувањето асфалт на делницата долга 670 метри. Градежната механизација на фирмата Жикол го изврши асфалтирањето на лентата широка 3 метри со дебелина од 8 сантиметри на патот кој е граден според стандарди за оваа категорија со соодветни пропусти и риголи. На поставувањето на асфалтот присуствува градоначалникот Ратко Димитровски, придружуван од секретарот Петар Апостолов, претседавачот на Советот Јордан Димитров и раководителот на Агенцијата за стамбен и деловен простор Анче Трифунов. Димитровски нагласи дека тоа што некој уште пред десетина години го ветил, а не го реализирал, денеска конечно се остварува. Еден од најдолгите проекти кои што го реализираше општина Кочани, заради тоа што најпрвин требаше да докажеме пред институциите дека овој пат не е асфалтиран, што на лице место беше прикажано, додека во книгите се водеше дека е асфалтиран многу поодамна. Овој крак, кој селото Лешки го поврзува со патот Кочани — Пониква и е од исклучително значење за овдешното население, кое ќе го продолжи животот и ќе го спаси од замирање. А се работи, значи, за еден класичен пат кој што е по сите стандарди направен, со широчина од 3,5 метри, со риголи, со пропусти за водата, и очекуваме дека на овој начин ќе допринесеме да нашите сограѓани кои што живеат овде во селото Лешки и оние кои што живеат во Кочани, а ги користат просторите овде за било која намена, ќе им биде далеку подостапно и далеку повеќе ќе се погрижат да овде постојано престојуваат. Димитровски наведе и други активности планирани за реализација во наредниот период во сферата на патната инфраструктура, како во градот, така и во населените места во општината. Имаме повеќе активности во делот на асфалтирање. Имаме една акција за асфалтирање на кратки улички во скоро сите населени места и во градот Кочани, почнувајќи од Оризари, Прибачево, Грдовци, Мојанци, Горни, Долни Подлог, Тркање, така да тоа е наредната, и остануваат завршување на двата пата кои што се на Пониква, едниот во Јастримник, другиот во катастарска општина Полаки, за подобрување на услугите на спортскиот, на рекреативниот центар Пониква. Вкупната инвестиција за асфалтирање на овој крак изнесува околу 5 милиони денари, кои се обезбедени од општината и од Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој.